знае дека ќе ги изгуби изборите. Дуи знае дека ќе оди во опозиција. Последниот спас го барат во стариот другар и соработник. Дуи го прогласи Никола Груевски за национално богатство на албанците, а всушност е сламка за спас на неколку луѓе од Дуи. Оние кои го штита, му овозможија да избега, му го чува имото, е тие се надеват на иста услуга назад од Груевски. Човекот кој беше причина зашто Северна Македонија беше изолиран десетина години. Човекот кој беше причина зашто многу албанци беа осудени, прогонети и онеправдани. Човекот кој Дуи го напаѓаше дека е причина за незачинувањето на Северна Македонија во НАТО и Европската Унија. Е тој човек е очигледно замислената патека за спас на Дуи. Спасот Дуи не го бара во надежа дека Груевски може да обезбеди пратеници да гласат за промена на уставот. Спасот Дуи го гледа во повторувањето на истите епизоди. Неказнивост за Груевски да биде и да важи како неказнивост и за криминалите на неколку лица од Дуи. Дуи знае дека ќе оди во опозиција, а оттаму го сака Груевски на власт. Тој ме должен им. Така мисла дека албанците ќе треба да им ги заборават сите штети, сите корупции, сите избркани деца од државата. Измените во кривичниот законник беа почетно за сега да продолжат со иницијатива пред Врховниот суд со која се бара враќање на аболициите на Ѓорѓи Иванов. Медиумите известуваат дека лично Артан Груби е замешан во лобирање и притисоци да се вратат во живот помилувањето. Ние остро го осудуваме ова однесување на власт. Ние сакаме правда, тие сакат да има пазар и тргување со правда. Денес за Груевски, утре за нив самите. Ние сме против, но и сите албанци се против ова политика на Дуи. Казната ќе дојде многу поскоро. Ги повикуваме судиите од Врховниот суд да не подлегнат на ова измама и на овој притисок на Дуи. Промените доаѓаат. Ви благодарам. Надвор од темата се зависи. Судасама и ВМРО ДПМНЕ пеќе се согласија.